Речиси 2 часа драма, музика и танци, изведба на која никој не остана равнодушен. Вака помина синоќешното одбележување на 110 години од раѓањето на Никола Вапцаров, воедно и патрон празник на Основното училиште од Струмица. Првиот човек на училиштето, директорот Боро Иванов, вели дека да се води училиште од кој произлегуваат многу имиња во сите општествени сфери е чест и привилегија. За успесите на нашето училиште не треба многу да се зборува, доволно е само да се погледнат витрините и зидовите по училиштето, каде сме закитени со многу награди. Прво, второ, трето место, како на општинско, регионално, така и на државно. Од училиштето наше излегоа голем број на лекари, инженери, музичари, општественици и да не ги редам понатаму, и дури се веќе имаат меѓународен карактер. Колку љубам ќе ти кажат моите звучни акорди. Милена Исирова, наставник, која заедно со уште 11-мина наставници успеа да создадат една целина од 150 ученика, да искреираат содржина која долго ќе се памети. Вели, со голема љубов, но и труд, резултатите се видливи. Подготвивме околу 150 деца. Секој од наставниците си имаше свој дел кој што беше одговорен. Кој за рецитал, кој за драма, кој за игра, кој за балет, кој за оркестар. Така да сите дадовме максимум од себе. Се надевам дека сѐ ќе биде најдобро вечерва. На големата сцена во Центарот за култура, покрај учениците и наставниците настапија и лица кои веќе биле ученици во Никола Вапцаров, а веќе се истакнати во различни професии.